Кажете ми откаде доаѓате? Од село Мојанци доаѓам. Партизирана држава. Марачиново. И колеги. Зошто сте тука денеска? Зошто сте тука денеска? Па да ја слободиме Македонија од овие ајдуси, од овие робовите, овие криминалци. Па како не им е срам? Гледај што ни правиме. Не тера насила да се убиваме меѓу себе. А народот се сакаме ние. Не сакаме ние. Не сакаме ништо друго осим слобода, демокрација. Треба да се одат и двајцата, и Алија Медиево и од ова владише. Сметате дека се сплотени граѓаните, македонци, албанци, турци, власти, така натаму? Како? Не верам. Дали се сплотени граѓаните? Да, добри се и зашто. Гледа, сите заедно сме тука, се сакаме ние. Еве, јас сум доаѓал со цела моја фамилија тука, за да се ослободи, да биде арно за сите нас. И за македонци, и за турци, за срби, за роми, за сите. Сакаме. Заев добро има мислење за ово народ, за ова држава. И треба да биде добро. И дај Боже да се оди ова влада од ова земја, од ова убава Македонија. Јас сум работил во странство, затоа дојдев дека добро, али едете пак, се надувам дека ќе биде добро, нели? По после 9 години од нумијето кои го наметнуваат, после 9 години од нивниот режим кој пробува да ни го наметнуваат, нивната рефлексна реакција дека секој што не се согласува со нив, по дефолт, без доблес, не се земаат кривица. Тука сме да изразиме став и револт и огорченост кон актуелната власт и не се задоволуваме со трите оставки, туку со цело се нивен пат. Од каде доаѓате? Од Куманово. Како се снајдовте за превоз? Па, јас дојдов во собствена режија заедно со моите родители. Кој е твојот впечаток од денешниот протест? Па, сега сум уште под импресија, подосле да правам субсумарно, така да. Чувствувате сплоденост на народот? Па, се гледа. Ова слика Илија да зборови. Зошто сте тука денес? За да падне што побрзо оваа власт. Па сигурно не сме. Па затоа што имат многу убави закони, многу добри убиства и така натаму, и така натаму. Мислам целиот народ веќе е свесен, нема поите будали. Како е вашиот впечаток на за денешниот протест? Задоволливо. Мислам дека народот се свести. И нема поите играње со народот. Секој се бори за своето право. Ако беа добри, никој не беше луд да излегва и да протестира. Од каде сте? Од Битола. Имавте пречки додека стигнавте тука, како се снајдовте со превоз? Имаше, да, идевме со кола, али имаа пречки, автобусите беа забранети, доста автобуси, не доста него сите агенции од Битола. И дојдовме самоволно со коли повеќе. Тука сум исто за истата причина за која што се сите овие дојдени. Која е таа причина? Причината е оставка, како што викаат сите, причината е демократија, причината е ослободување од окупацијата на државата, од шакал на луѓе и доваѓање на нормални институции, нормално функционирање. Верувате дека ваквата форма на притисок, односно протест, ќе придонесе? Секаде во светот успева кога има закочување на демократијата и зашто не би било и ке нас? Ако не било досега, би било ред прв пат да биде со резултат како што очекуваме.